Бајколент. Аудио бајки. Птицата што никогаш не престана да пее. Во една зелена шума, полна со дрвја, цвеќиња и весели животни, живееше една мала сина птица. Таа најмногу од се сакаше да пее. Секое утро внимателно ги слушаше песните на славеот и другите птици. Си сонувала дека еден ден и тоа ќе запее пред сите. Еден сончев ден, во шумата се одржуваше големиот шумски музички ден. Зајачето танцуваше. Мечето свиреше на гитара. Верверичката весело играше. Конечно, дојде ред и на малата птица. Трепереше од возбуда. Затвори очи, длабоко вдиша и почна да пее. Но само што ја отпеа првата мелодија, од едно дрво се слушнаа гласови. Цврк, цврк. Слушнете ја! Неколку мали мајмунчиња почнаа да ја имитираат и да ѝ се смеат. Малата птица веднаш замолкна. Ја наведна главата, тивко ги собра крилцата и без ниту еден збор одлета дома. Следното утро шумата беше необично тивка. Никој не пееше. Цвеќињата како да беа помалку весели. Дури и стариот буф зачудено праша: дали некој ја видел малата птица? Никој не одговори. Тогаш мајмунчињата за прв пат сватија што направиле. Не се смееле само на една мала птица, туку ја замолкнале на љубавата песна во шумата. Се почувствуваа многу тажно. Веднаш отидоа до гнездото на малото пиленце. Тивко рекоа: извини, мислевме дека само се шегуваме. Не знаевме дека толку ќе те повредиме. Малата птица долго молчеше. Потоа ги погледна, се насмевна и рече: секој може да сгреши, но важно е да се учи од грешките. Полека ги отвори крилцата, вдиша длабоко и повторно запеа. Овој пат целата шума замолкна за да ја слушне. Никој не се смееше. Сите се насмевнуваа. Песната беше уште поубава, затоа што доаѓаше од едно храбро срце, кое не дозволи стравот за секогаш да му го одземе гласот. Од тој ден, секогаш кога некој животно ќе се плашеше да проба нешто ново, сите се сеќаваа на храброста на малата птица. Во шумата научија дека секој глас е вреден и дека никогаш не треба да се подсмеваат на некого кој собира храброст да го покаже својот талент. Поука за децата. Не дозволувај нечи подсмев да ти ги одземе твоите соништа. Секој има свој талент и свој глас. Биди храбар, продолжи да се обидуваш и никогаш не престанувај да го покажуваш најдоброто од себе. А кога некој друг ќе се осмели да проба нешто ново, поддржи го со насмевка, а не со подсмев. Порака за родителите. Децата многу лесно може да изгубат самодовербата поради подсмев или негативен коментар. Помогнете им да разберат дека нивната вредност не зависи од туѓото мислење. Охрабрувајте ги да продолжат да ги развиваат своите таленти, дури и кога ќе се соочат со разочарување. Истовремено, учете ги да бидат љубезни кон другите, бидејќи еден охрабрувачки збор може да му даде крилја на нечие срце, а еден подсмев може долго да боли. Ако ти се допадна бајката, притисни лайк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.